Чудно. Зборувате за Турција и султанот, а вашите очи нешто друго велат. Велат. Имате право. Ние сме навистина диви азијати. Султанот е сопирачка за Турција. Вие долго време не сте биле во Кукуш? Да, повеќе од 10 години. А што студиравте? Право на Сорбона. Запти по нашите возови. Сполајамо на Господ што ги има. Човек веќе нигде не е сигурен. Дури и по возовите се прават зулуми. Навистина. Значи, вистина е. Пред некое време во Париз дојде голем турски чиновник и трашири приказна дека во Македонија се појавил крилат бунтовник. Насекаде лутали ни војска, ни запти можеле да го фатат. За неговата глава давале 1000 жолтици. Види, види, што ли? Што ли неке измислат? Јас мислам дека вашата глава и повеќе вреди. Зар мојата трговска глава, што е полна со басми, сол, масло, восок? Вие сте го целелче. Сега можеме спокојно да зборуваме. Немате причина да се обеспокојувате. Јас го почитувам вашиот идеал. Се гордеам што Кукуш дал таков револуционер. Право да си ми, Сулеман Беше. Значи се отежувате од оние 1000 жолтици? Вашата легенда не се откупува со 1000 жолтици. Мило ми е што ве сретна. Она за што ние младотурците зборуваме, вие веќе го правите. Против сабијата со сабија. Со тиранијата и не може поинако. А таму во Париз, што мислят за нас, за македонците? Конзервативците ве сметат за разбойници, а народот и напредните луѓе покажуваат големи симпатии кон вашата борба и ве држат за следбеници на хероите од Француската револуција. Султанот не го сакаат. Велат, симнете го, ако сакате Турција да појде по патот на прогрес. Братски ми ја подаваме раката на сите пријатели на македонскиот народ. Млада Турција. Турција без султан. Слободна Турција. Тоа. Тоа ни треба нам. Убаво зборувате.
Јас верувам во еден таков ден. Само патот до него е поинаков од вашиот. Што ме надест? Деца бе, јас со своите каучиња, ти со своите тучиња. Ама кога мудри се праќата, и кога паднав се разбега и твоите каучиња, и моите турчиња. Само ти дојди и ми ја врза главата с ракава тут кушила. Годи, годи. Ке треба да се разделиме. Мојот пат е до овде. Навистина е стреќа меѓу беговите да не теш ваков човек. Од се срце ви благодарам за вашите чувства кон нашето дело. Се надевам дека ќе ги поздравите моите родители. Не ќе ми поверуваат дека сме се видели. За да го уверите, кажете му на татко ми дека сум нарашал да ви ја даде табакерата. Скриена е во килерот, на левата страна, под мусандрата. Дошол Бег ефенди. Многу поздрав од син ви. Кој си? Каков син? Од Гоцета. Не сакам ни да чујам за него, ни да го видам. Чапку му. Ми го посрав името. Аз немам син, Бег ефенди. Аллах нека им плати на душманите на царштината. Успокојте се. Не сте прав. Блазе си и на мајка му што го родил.
Вие треба да се гордеете со него.